Јас сум за, имам три деца и јас со нив нонстоп зборувам за дека не треба да користат. Тоа треба државата си го преземи. А ние како родители како ќе преземиме кога пред две години онлајн настава мораше да има телефони? Значи, систем, образованието пред се треба да му забрани користење, родителите нормално ќе си го почитува законот. Па и јас сум родител, и јас го ограничувам моето дете. Па не знам, не знам што да речам. А државата треба да преземи? Да. Ама како ќе превземи државата, џабе? Во мојот дом кој ќе иде да контролира дали, така да ние како родители треба да ги ограничиме. Со поделени мислења се и самите малолетни ученици. Јас до некој дел и не се согласувам со тоа, бидејќи јас секојдневно користиме, сите користиме социјални мрежи, секојдневно, но Треба да има ограничувања. Ја мислам дека не треба да има ограничувања. Ја мислам дека тоа е точно, оти може многу лошо да му влијае интернетот на некоја млада личност, поточно во тинејџерските години, оти има многу навредување, треба да се ограничи. Може треба. Оти некои многу ги користат на глупости, на неубави работи. Психолозите пак повикуваат на итна контрола поради штетноста на самите процеси. Децата ги губат моторичките вештини, треба да трчаат, треба да играат. Играта е важна психолошка, да речам, важен психолошки елемент каде што децата така се развиваат. Исто така се губи многу, гледам кај децата, фокус, концентрација, постигнуваат помалку академски успеси, се јавува агресијата, анксиозност, депресија. Дека треба да има контрола на користењето на социјалните мрежи од страна на малолетниците, согласни се сите надлежни фактори, но како ќе се спроведува сето тоа во иднина, останува детално да се допрецизира.